Да, погледнеме она кое што имавте за момент како најава да го видите, како да подготвите топла карамела. Ја себе пијаме не топол напиток, но може да ми биде одличен и како предлог идеја во текот на денот што понатаму да се напијам, бидејќи секако ќе имаме ладно време. Во продолжение гледаме топла карамела. Ова утро екипата на Здраво Македонија се наоѓа во домот на младата Мартина Трајановска, која што обожува да готви. Не можам само да ви опишам колку убави специјалитети прави. Тие што имаат Инстаграм профили, веќе се запознаени со она што таа го прави. Подоцна ќе ве подсетам и на кој Инстаграм профил можете да ја посетите, да ја заследите, за да видите колку жива во готвењето. Мартина, добро утро, ти благодарам што не прими во твојот дом и тоа што ќе ни, и заради тоа што ќе ни подготвиш нешто многу убаво, ќе ни откриеш во овој момент и на мене и на нашите гледачи што е она што прво ќе го правим утрово. Добро утро и фала ви што дојдовте, фала ви на поканата за гостувањето, фала ви што вие дојдовте кај мене на гости. Денеска се одлучивме за неколку интересни, тоест два интересни рецепти. Ќе правиме топла карамела. Сите најчесто нели конзумираат топла чоколада, да. Па еве да им дадеме една друга опција како топла карамела и ќе правиме една пита со јаболка која е од само 2-3 состојки и навистина брзо ќе може да ја спремиме. Но за да уживаат нашите гледачи повеќе, овие две или овие два рецепти ќе ги погледнеме во два различни прилози, така што прво нешто што ќе подготвуваме е топлата карамела и убаво кажа, бидејќи сте сме повеќе навикнати да го пиеме топлото чоколадо, топлата карамела се надевам дека ќе добие на цена повеќе, условно кажано, откако ќе го погледнат овој прилог. Што ни е потребно за топла карамела? За топла карамела ни треба пудинг од ванила или од карамела доколку може да најдат. Ни требаат карамели, ни треба шекер, млеко и цимет. И тоа се. Добро, во продолжение ќе гледаме, односно ќе снимиме ние целата постапка и на крај ќе го добиеме потребниот производ. Колку време отприлика треба? Па 2-3 минути, ете 4 максимум. Така? Да. Така што нека уживаат нашите гледачи во она што ќе го подготвуваме и може да започнеме веднаш со сето тоа. Ајде. Еве со Мартина веќе сме при крај со рецептот, односно таа е при крај, јас само гледав и уживав. Мартина веќе е подготвено и може да го ставиме во чаши, така? Убави новогодишни, баш убаво. Но она што го зборувавме додека го подготвуваше дека всушност исто може да се направи со негро бомбончиња. Да. Зошто го правиш тоа? Така баш тоа го објавив пред некој ден. Истава постапка само без пудингот, нели не би го додале пудингот, можеме да растопиме негро бомбони само со млеко. И на крај сега тука ставивме цимет, таму може да додадеме црн бибер и е одлично против настинка, навистина помага, значи пробано, проверено. Да, проверено и баш многу луѓе коментира дека го знаеле од пред неколку години, а јас бев изненадена што го дознав баш пред некој ден. Добро, со оглед на тоа дека си се уште млада, веројатно ќе дознаваш уште некои рецепти кои што можеби нашите бабини или ги правеле, но сега во едно ново руво со некои дополнителни состојки. Ајде сега да видиме, мора да земеме кутлач. Да, треба да е, иако оставаме пудинг, треба да е малку потечно, затоа што сепак треба да го пиеме. Добро. Само да не ти го направам микрофон. Мислам дека ќе биде во ред.
После тоа ќе ставиме и шлак. Ставаме и шлак, може и мелени бисквити. Мислам, после тоа може секој да се додаде да нели по вкус. Може да се додадат и сецкани карамели или лешници. Значи кој како сака, зависи нели, па еднаш може со едно, па следниот пат со нешто друго за да биде поразлично, нели поинтересно. А ја баш нели како што ти споменав пред да кога се договаравме што да снимиме, исто па може да се направи, има пудинг од кокос, така да може да се направи во Рафаело варијанта како што ви ја нарекле. Така да може да го пробаат и тоа. Колку убаво, јас мислам дека дечињата најмногу ќе се радуваат на сето ова, така што еве поздрав до бабите, до па и до дедовците, до мајките, до татковците, за да се изненадат своите дечиња, посебно во овие студени денови, сите ние сакаме да се напиеме нешто топличко, а мислам дека топена карамела би бил одличен избор покрај другите напитоци или кои што можат да се направат. Еве го и шлагот. Леле. Инаку, драги мои, морам да ја пофалам Мартина дека не пречека како вистинска домаќинка со полна трпеза. Јас така, иако можеби не се забележува на мене, прав гурман, морав да пробам неколку бомбици кои што беа прекрасни. Следен пат може да дојдеме и да видиме како тие се подготвуваат, но ете денеска се одлучивме за топена карамела затоа што одлично ќе ни дојде во овие студени есенски денови па и зимски кои што ќе ни дојдат. Мартина, многу ти благодарам што не прими денеска, беше одлична домаќинка. Се надевам дека сето ова им се допадна на нашите гледачи. Благодарам што дојдовте, а се го станува да уживаме. Ке уживаме, драги мои, јас еве оваа чашка ќе си ја земам. Мартина ти другата. Не знам дали се прави живели со овие, еве ние може да направиме. Уживајте.